Во понеделник на 25 декември на Музичката академија ќе одржиме еден концерт на традиционална музика, новогодишен концерт. Би сакале да ја поканеме нашите сограѓани и оние кои би биле во можност да дојдат, да простатат еден убав настан, да ги слушат гајдата, кавалот, тамбурата, традиционалното пење, она обележие кое што со кое што ние како македонци се идентификуваме секаде надвор во светот. Ќе учествуваат студенти од катедрата за еднокоролоја и джез катедрата, значи студенти по традиционални инструменти. Ова се нови студенти, меѓу тоа наше е да прикажеме колку ние сработивме за овој за првиот семестар, а со тоа и ќе покажеме дека се уште постои една љубов кон овие стари инструменти кои полека, но сигурно веќе исчезнуваат од нашата почва. Кажете во понеделник, во колку часа? Во 19:30 часот ќе биде концертот, е идеално време за оние што се умори да се одморат и потоа да дојдат и да консумираат и да уживаат во нашата убава традиционална музика. На репертуарот во обичајно свирим инструментални мелодии, нема да ги откривам и мијата, инструментални и вокални мелодии, напеви кои што секако припаѓаат на постарата музичка традиција, напеви кои што се создавани многу векови наназад и еве благодарики на нас и такви како нас и нашите следбеници понатаму, овие песни и овие инструментални напеви останале да се изведуваат исклучиво на народните инструменти, кавал, гајда, тапа, па и зурла. И се надевам дека овие концерти како концерти не само да бидат за онаа публика која што сака да слуша ваква музика, туку понатаму да потекнат и кај другите помлади да се родиат на љубов, како да кажам, љубов, меѓу тоа и мерак за свирење на овие инструменти, бидејќи сакали или не, реалноста е таа, се помалку и помалку млади се заинтересирани за ова и за музика и за овие инструменти, а иднината е во младите, иднината е во негувањето на овие инструменти од страна на младите.